Благодарам, претседателе, почитуван премиер, почитувани министри, почитувани присутни пратеници, почитувани медиуми. Почитувани граѓани, повеќе ќе се обраќам кон охриѓани. Ова пратеничко прашање го поставив на 10.12.2018, добив навистина одговор целосен, онаков каков што заслужуваат охриѓани, бидејќи прашањето за изградба и конечно ставање во функција на затворен пливачки базен во Охрид беше прашање кое што го злоупотребуваа и го наметнуваа пред секои избори сите структури политички кои што учествуваа на изборите. 2013 на локалните ветивме затворен пливачки базен. И ние и ВМРО-ДПМНЕ. 2014 на предвремените парламентарни се актуелизира, па се поставуваа темели, односно да кажам дека и во 2016 година во меѓувреме се поставуваа нови темели и почна некако да се гради, меѓутоа некако не баш многу со голем интензитет. Имам, значи, задолжение пред охриѓани да кажам дека конечно ова прашање ќе го затвориме и нема што повеќе охриѓани да бидат изложени на некакви манипулации од страна на било која политичка провиненција, меѓутоа и од власта. Охриѓани, добив одговор кој што кажува дека моментално на изведбата се изведуваат столбови, армирани бетонски зидови на приземјето, по што следи изградба на армирано бетонска плоча со кота плус 3,3 метри. Металната конструкција се припрема во работилница и истата се монтира по завршување на бетонските работи. Процентуално објектот 50% е завршен, а неговото комплетирање и завршување ќе биде до крајот на 2019 година, при што тоа е наведено и во договорот помеѓу Агенцијата за млади и спорт и изведувачот фирмата Баер Скопје, а во функција на користење е планирано да се стави во почетокот на 2020 година. Значи, сакам уште еднаш да потенцирам, почитувани министри, почитуван премиер, ова да стане ветено сторено и да биде завршено. И воопшто да не биде експлоатирано и на следните и на било кои избори, со тоа што ќе се испочитува ова што е одговорено на мене како пратеник во името на охриѓани. Немам дополнително прашање, ви благодарам за одговорот, верувам дека ќе биде вака како што е напишано и спроведено. Ви благодарам.